Помирувањето меѓу пратениците во законодавниот дом за настаните од 27 април треба да почне следниот понеделник, кога е најавено да се формира и телото за помирување. Собраниските служби велат дека почнувањето со работа на ова тело одложено поради тоа што на денешната координација не се појавиле сите координатори на пратенички групи. Собраниският спикер Тала Џафери денеска рече оти треба да се испеглаат деталите како и насоките во кои смер ќе се движи работата на ова тело, но затоа е потребна координација со сите оние што ќе учествуваат во него. Во координација редовна, значи отворено прашањето и се работи на тоа да се определи, значи, групата во кој состав ќе биде, кој ќе води, и во тој контекст, значи, работиме, се надеваме после денешното координација ќе имаме и поконкретна информација околу тоа, околу текот, и со тоа да се дефинира дали крај, до крај по кој правец, значи, ќе води работата на соодветното тело. Новиот координатор на ВМРО-ДПМНЕ и Никола Мицески пак рече оти нема да учествуваат во работата на ова тело, бидејќи тоа само по себе ќе значи селективна правда, а најголемата опозицијска партија тоа нема да го поддржи. Во координативното тело за помирување ВМРО-ДПМНЕ нема да учествува од причина со што со истото ќе председава човекот кој што на срамен начин беше избран за на местото во собранието на Република Македонија. На очиглед на целата македонска јавност со кршење на деловникот и процедурите за избор, меѓутоа ВМРО-ДПМНЕ може да каже дека тоа координативно тело кое што ќе работи на помирување, доколку донесе одлуки, ставови кои што ќе бидат прифатливи за ВМРО-ДПМНЕ, а тоа значи неселективна правда и можност за учество и праведност кон сите учесници во настаните, ВМРО-ДПМНЕ ќе ги подржи одлуките од истото тоа тело. На денешната координација не се појави ниту координаторката на независната пратеничка група на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата за подобро Македонија Елизабета Канческа-Милеска, кои сушност се иницијатори за формирање на ова тело. Од среда пак веќе уставните амандмани треба да влезат и во матичната комисија, односно комисијата за уставни прашања. ВМРО-ДПМНЕ денеска решава како ќе се позиционира. Нивниот лидер вчера најави жестока дебата.